Силното невреме од дожд и громови на Плачковица, на сточарот Амди Османов, вчера му уби 40 овци и јагниња. За Османов, ова е голема загуба и практично трудот од целата година на него му пропаѓа. Освен вчерашната, во февруари, Амди имаше и друга загуба, бидејќи волци во истиот регион му убија две крави. Штетата на нас голема е, жална е, што викаме, 40 грло броја тама, 38 овци, две јагниња од вчера, од невреме од гром. Ако може да се донира нешто, пратеник нешто до владата, до министерот да апелира, ако може нешто да помага, да го отштетите, ќе бидеме благодарни. Трен на градоначалникот исто на него, ако може нешто да се донира, ќе бидеме благодарни. Поради ова, Амди има намера да побара помош од Обштината Карбинци и други институции за повторно да застане на нозе. Овој несреќен случај што се случи во текот на вчерашниот ден и лицето, исто така кое што сточарот, кое што е оштетено во овој несреќен случај, Обштина Карбинци разговараше, јас лично разговарав со човекот, ние стоеме на располагање логистички, нормално и материјално да помогнеме во рамките на нашите можности. Остварени се контактите помеѓу нас, ние во следниот период ќе поднесеме и до Советот понуда, односно побарување за обештетување во рамките на нашите предвидени програми и средства, така да ќе направиме се што е во наша моќ да му помогнеме како и материјално, финансиски, така и логистички со механизација доколку е потребна за решавање на делот од проблемот. Интересно во случајот е што само неколку часа пред да се случи несреќата, Амди Османов направил комплетен попис на своето стадо, подготвувајќи се за ревакцинација и обновување на сите потребни документи до Министерството за земјоделие.